Драги мои, добро вечер. Уште еднаш. Добре дојдовте. Вечерва емисијата е посветена на Скопје. Од време на време ги правам овие емисии, ги обмислувам и ги наоѓам архивските материјали каде што можам да стигнам. Има малку филозофија, има малку хронологија, има малку историја и малку повеќе емоција. Скопје е половина држава. Скопје е не место кое е единствено сите македонци поминале низ него. Ке минат цел живот и на некои места дури ова наше шака од парче земја нема да стигнеме сегде да отидеме и да видиме, ама Скопје не можеме да го пропуштиме. Скопје има многу бурна историја, ако ја земеме генерално. Но кога зборат за бурната историја на Скопје, тоа е толку години и векови растегната преку 2000 години, да мислам дури нема што да се посебно да се говори за тоа. Мислам не ја разбирам таа фасцинација, затоа што стварно нема што да се извади. Но што се случува со Скопје последните 100 години? Што се случува со Скопје од 1960 година па наваму? Тоа е, мислам, дека една невидена експлозија, еден страшен, ај како да го кажам, квантен скок. Најдобро би го рекол вака со некоја терминологија, да речем, научно да звучи. Толку брзо се одвиваат работите со Скопје, да едноставно се губи Zeitgeistot. Zeitgeist е суштина на времето. Суштина на времето е тоа да можеш да објасниш сега, во овој момент, каков е амбиентот, какво е чувството, какво е дишењето, движењето, трендот на градот, кои се неговите места, кои се неговите не места, кои се неговите култни. Ја работам неколку години на еден проект наречен Шармот на Скопје 1960-2020. И оваа емисија е посветена исто на тоа. Оваа недела ќе реализираме три емисии по овој повод. Од архивите успеавме од прашините да ископаме една серија која многумина ја има заборавено, се има пред неколку децении, се има емитувано. Малце еден дух кој некако го изгубивме последниве години, го имаше тоа, а тоа е духот на, кој ќе го речат, урбано живење. Не би го нарекол тоа. Скопје нити е град, нити е село. Скопје е нешто помеѓу. Нити е, како да кажам, некаков град со уметничка душа, нити е краен пропалитет. Се има и се нема. И тоа му дава една чудна специфика, затоа што Скопје еволуираше пребългу, не еволуираше природно, не израсна да ги одлежи природните болести на современата метропола. Скопје беше принудено да порасне нагло и пребрзо. Може би Скопје да не се случеше скопскиот земјотрес, малку поинаку ќе се развиваше и визуелно, и ментално. Многу наши познати, близки у бившата држава, која веќе не постои, градови поинаку се развива. Белград остана отворен град и ги спои сите можни села од околу, ама за тоа плати превисока цена во секој смисла, и позитивна, но повеќе во негативна. Сепак се држи на една многу висока класа. Љубљана и Загреб па држаа еден затворен тип. Љубљана и ден денеска има изброј на жители колку што имаше и пред 30-40 години.
Скопје не се знае колку жители има. Скопје сакаше да се надпреварува, не знам, ми се чини повеќе со Солун. Но Солун се разви со еден многу поголем концепт. Солун, иако делува толку огромен, Солун има многу повеќе душа затоа што не се дозволи многу повеќе жители. Многу би намислат дека Солун има повеќе жители од Скопје. Не е точно. Скопје дури официјално има повеќе жители од Скопје, од Солун, но Скопје има далеку повеќе жители затоа што имплементираше нешто што природно не му припаѓа на она што е урбана средина. И затоа велам да не се случеше, ова се спекулации, да не се случеше земјотресот, Скопје може би ке се развиеше како една Љубљана. Ке ги зачуваше сите оние историски, битни, убави елементи кои ке му дадеа некако. Скопје насилно порасна, многу брзо, немаше избор. Скопје беше срушено, катастрофа. Ја градеше Јапонец, кој нема допирна врска со духот на живеењето. Не дека он беше лош, едноставно нема му дадовме и он го направи тоа што го направи. Колку е тоа добро или лошо, тоа нема оваа. Се ова што е родено пред 60-тите, после 60-тите, што го фалоспево, не знам, градскиот зид, трговскиот центар, сево ова урбано како се направи или не се направи, еве чисто да ви кажам дека комплексот банки, она што го гледате една зграда, требаше да бидат 8 згради. И тоа да биде во комплекс на еден бизнис центар, кој самиот можеше градот да го воздигне нешто друго. Но и тоа не го направивме. Градскиот трговски центар требаше да се протега уште барем 30-40 метри натаму. Тој зелен кров, она парче, требаше да биде далеку, далеку, одамна надминато и веќе сосема друго. Концептот беше горе да бидат тераси со музика, летни тераси, летно кино и така натаму. Сето тоа се изгуби. Во оние, и тоа мислам дека го криминалот на оние што најмногу го бранеа, чистата форма негова, оставајки такви објекти да пропаѓат. Но не сум тука сега за да тераме политика, Скопје си има добри и лоши страни, имало добра намера. Еве, например, денес како го погледнеме, музеот на град Скопје, како се инкорпорираше со Diamond Mall, тоа е феноменално. Како старото да се зачува и тоа што останало, како споменикот на Скопје, а инкорпорирано во најмодерното, што е многу, многу нормално. Поголеми градови срамнуваа тоа со земја, а нам не ни остана, бидејќи се она што ни вредеше го изгубивме или во земјотресот, или па во трката по профит да се изгради, го срушивме. Еве, искрено да ви кажам, има еден ситен објект кој го изгубивме и кој не можам да го најдам, а го барам. Тоа е, например, објектот кој беше клучен со децении во градот, од емотивна страна, се наоѓаше на плоштадот на град Скопје и тоа беше еден столб кружен, негде близко кај што беше Кенан. И Кенан требаше да остане, не требаше да биде кондураджија таму, ама требаше да биде некаков, како да ви кажам, се прави некоја естетска символика за такво нешто, може би, што ја знам. Иначе, човек од теснав од добро си доби, кај што си доби и така натаму, и така натаму, но беа битни тие елементи да се зачуваат од некој друг аспект. Ајде, може би и Кенан претерувам, во моментов малку импровизирам, но столбот, тој столб беше за лепење плакати, бетонски столб кружен, тој сигурно од пред војната датираше. И на него се ставаа плакати, концерти, гранки, што се дава во кино, филмови, кино програма до оние нели објави за жална вест, разни прогласи и сето тоа. Зошто беше тој столб битен? Тој столб беше битен затоа што тоа беше место и епицентар
каде што најмногу паровите договараа состанок. Кај ќе се најдеме? На плоштат кај столбот. Енормна количина на емоции носи тоа место во смисла на љубови кои се родиле, љубови кои се изгубиле, пријателства кои се создале, трајни врски. Затоа велам, еден таков објект ќе беше слава на едни внуци и правнуци. Тука баба ми и дедо ми се запознале, прв пат се бакнале, тука се фатиле за рака. Бидејќи плоштадот беше место за корзо, тоа беше главното корзо. Предходно беше таму кај Кеј, тоа зборам скоро за време на Втората светска војна, па на плоштадот, потоа беше пред Ванила, па од пред Ванила отиде едно корзо се направи или собиралеште, тоа беше пред Бонијани, пред Грчка амбасада пирамида, денеска е Силбо. Тука нема правила, нема зошто и како и тоа некој насила да го прави. За жал, Скопјаните бараат такви места. Ако отидете во Охрид, Широк, Сокак, па дури и некои помали места ни Скопје кои имаат таа една главна пешачка улица, таа е феноменална работа. Ке излезат во седум, ке шетаат нагоре-надоле, ке седнат некое кафе, ако седнат, ке се ишмека, здраво, кај си, ово, она. И тоа е феноменална за една синергија да се спојат, за да се запознаат, за зачувување на духот. Затоа корзото е многу, многу битно. Луѓе, препозитивна, но и претрагична е оваа работа. Ја за овие две години, колку ја терам оваа работа, молев еден куп луѓе, се мислам дали и да ги спомнам, не за да ги критикувам или во негативен контекст, луѓето се преосетливи денеска, но знаете што, жал ми е да не ги спомнам тие луѓе. Но они одбрале така и тоа е нивно право. Јас сум во градов, во неговиот дух, во неговото живење уште од раните 80-ти. Пуштање музика. Тоа ми беше, бев музичар и бев диджокеј. Од аспект на градот, некои други работи, која бев помлад, многу мултитаскинг правев. И првите ноќни забави како диджокеј, ја памтам диджеј Мице кога пушташе во Мусандра, бев во диската. Ја го памтам диското Хотел Панорама, феноменално, како Saturday Night Live беше подиумот стаклен со светла. Јас ја памтам Скала со жива свирка, каде што Лева Патика, поточно Пу свиреа. Памтам иде во Турист, во Клуб 23. Ке се чудите, кој е тоа Клуб 23? Тоа е Хотел Бристол. Хотел Бристол кој во центар на град се распаѓа. Онака како и во Охрид што се распаѓа Хотел Палас, затоа што ние имаме транзиција, ние сме со комунистички менталитет кој глумиме капиталисти, а тоа значи грабање, лапање, криминал и попрво ќе уништиме одошто да направиме нешто. Среќа, други луѓе поинаку размислуваат. И велам, тоа се култни места. Тоа се култни места кои можат да дадат многу и ќе дадат многу. Многумина сега се прашуваат што е битно со тие места. Тие места е битно заради боемштината. Поети, музичари, писатели, сликари, уметници, таму се сретнувавме. Потоа огниште кога почнаа ноќните забави. Диската завршуваа 10, 11, дома, нема, спиење, какво, скитање, полиција. Додека да отидеш дома, 10 пати лична карта ти бара. Такво беше времето. За жал, ја никогаш не се помирив со тоа, ако ќе реча такво беше времето, но кој беше храбар, јадеше ќотек. Кој не, си ќутеше и се трпеше. А ние сме нација на
Mirkovci, Trpevci, Mirki, Trajki i tako natamo. Ne sme nije. Makedonija nikogaš nema da... I ovaj grad nema da ima revolucija. Ako ima tifko, nego duvanje. To je može biti dobro, a može biti lošo. Zato imam i dobri raboti, zato imam i loši raboti. I jele velam, to je stolb koji stoješe do prvoto popravanje na popločuvanje na ploštadot, Risto Penov. Normalno, koga se raščistuvaše, neli, na Kenan mu dado nov dućan, se preseli, stolbot se trgna. Kaj otide, ja stvarno ne znam. Za žal, prethodni od gradonačelnik koji je apsolutno samo beše pozer deka ima nešto dopirna točka so gradov, gi vrati betonskite stolbovi. 70-te godini Skopje vo toj modernizam koga veće se oformi gradski trgovski centar, gradski odzid, beše na meta na lepači na plakati. Se poveće nastani, se poveće filmovi, se poveće nekoj dogodoštini, se lepeše kaj se stigne po stakla i tako natamo. I napravija ti betonski stolbovi, dole široka podloga, pa se diga vaka i tu kao dvete strane se lepeja plakati. Tolku beja grdi, tolku beja neupotrebljivi, tolku beja nepraktični, da gradot sam koji gi postavi, gi povleće posle nekoliko godini. Kako jednostavno ruglo. A zgora smetaše na pešacite, velosipedistite i tako natavno. Prethodni od gradonačelnik gi vrati nazad, deme kart forma i crta nešto. Mislim, no sense koga nema estetika i koncept koji se sledi, se nasleduva i vrvni estetik gi nadgraduva. No, dobro, nekoj pameten utreke se seti, pak so kranot, ke gi trgne na otpad i tako natavno. Zato što Skopje ima se poveće, i funkcioniranje to na protokot je mnogo pobiten. Skopje gi gubi korzata, bideki korzata ne beja samo za mladi. Korzata beja i po starite iskača, site, da se vidat među sebe i mlado i staro. Sega, na primjer, sobiranje to kaj piramida, vanila, kaj bonijani, kaj silbo, je isključivo na mladite. I nikoj ne smije da se buni. Za žal, drugive mesta, jedan Ohrid, jedna Bitola, cel grad iskača. Site i najstarite imat, kaj da prošeta. Ulica Makedonije je nevozmožno takvo nešto da ima, zato što je isečena so obraćajnici. Odavna se obiduvav da vlijam, da se naprad ubavi, estetizirani, golemi, podzemni, premini kako što ga ima Belgrad. No, verojatno od strav zato što primitivizmo, na primjer, vo Nasalba aerodrom, kaj što ima podzemen premin, to beše mesto za kriminal i za uriniranje. I jednostavno ne funkcionira. Do den danas postoji to. Pa proba so na dvoznici, ni to. Skopjanec saka da se ucapa u kal do kolena, zato što Skopjanec nije urban čovjek, Skopjanec je dojden od negde kada što jednostavno urban način na življenje mu je nepoznat i mu treba mnogo vreme i generaciji da se navikne deka djubreto nese frlo od prozor, deka i taka natamo. No i sami te Skopjani, pa neli, i tije što vi kad stari Skopjani koji ništa ne se podobri od dojdencite, lošite navike mnogo polesno gi prezemat i se proširuva to do što dobrite navike. Ako zemete jedna partizanska ili aerodrom, luge to poprvo pretrčuvat preko onije, ona zelenilo ke se umaca tu kalu capat, odo što da prošete 20 metri poveće da otide do pešačke od premen. Potrebni se mnogo kazni, no i potrebno je vreme. Treta, četvrta generacija ke se naučime. Za žal, Skopje ima takvi likovi. Ja mnogo se prašuvav od kogo da ja baram hronologijata. Danilo Kocevski,
Бог да го прости, беше еден и единствен. И он правеше феномен. Ја не можам да се изначудам. Ја имав едно интервју со него. Абе, тоа е таква енциклопедија, такви феноменални работи. И мислам дека секој град во држава заслужува да има еден таков Данило Коцевски. Ја би сакал со сите нив интервју да прави. Да памти кои фамилии биле битни во 20-ти, 30-ти, во 19-ти век. Што се случувало, кои кафеани, какви настани. Данило Коцевски ми објаснува за некаква си случка. Замислете, градов бил потресен 50-ти години. Љубовна, голема љубовна трагедија се има случено. Негде кај тука на улица Македонија, кај турист, млада девојка седи, доаѓа низиниот дечко, за да ја фасцинира. Она седи на маса со другарка, дали кафе пиеле или што уопште. Овој доаѓа, мислам, толку е бизарно, човече, ова е за на филм, ама Данило Коцевски, не можам ни текстот да го најдам. И сакам ова да го испрем, да го кажам и после да ви ја дадам поентата за неспомнувањето на ликовите. Ликот, среќа што не ги знам и имињата, сигурно би ме потресло, би видел сигурно и на гробишта да ги најдам. Вади нож и да го збрца на маса пред девојката. Тоа е време кога немаш концепт што е фрајлок, нема коли, нема пари, нема парфеми, нема добра облека, нема нешто и сега да е фасцинира, вади нож и го збрцува на масата пред неа. Трагедијата е што тоа е голем нож, пробива масата или помеѓу даските и се збрцува во ногата на девојката. Во златното време, нормално, нема лекови, нема се, во болница она добива сепса, дури и со ампутација не успеваат да ја спасат. Цел град толку го погодува, тоа била убава девојка. Дечкото не, мислам, ја убил не сакајки, он ја бил заљубен, они се сакаат. Цел град бил потресен. Цел град плачал. Да ви подсетам на малата Вања, колку се испотресовме. Ние по генги имаме, дури не знаеме ни самите зошто така реагиравме, си мислиме, знаеме. Затоа што ние сме натопани по ДНК на некакво колективно паметење на такви непотребни трагедии. Иако Вања е чист криминал за електрична столица, мене ако ме прашаш, но зборам за ова. И сега, убави и неубави сеќавања. Луѓе мои, ја може би ќе поживеам уште 5, 10, 15 години. Ќе починам. Никој, ама никој нема да се сеќава на мене. Дури, еве, моите деца, после 10-15 години, веќе тоа ќе исплива во некаков заборав, на некоја литургија, на некој помен, внуците некоја слика ќе остане и толку е од вас. За 50 години како да не сте постоел? Кого памтите вие од пред 50 години? Дури и личности кои оставиле некаква трага или биле популарни, или музичари, или што ти ја знам, не ги памтите. Шпато, ако се спомне во некоја посебна, бил великан над се. Што ми е проблемот? Проблемот е што има луѓе за кои оставиле трага во овој период кога Скопје грабеше, се учеше, сакаше да стане модни ревии, дискотеки. Луѓето кои правеа такви експерименти, се обидуваа таков некаков джет сет или лоу сет, а андерграунд сцена или што ти ја знам да направат нешто, не ќе да дојде да збори за животот. Значи, му се јавувам и му викам. Последна шанса и мене и тебе да ја раскажеш твојата приказна, ништо не ме интересира.
како почна, што се случуваше. Нема да остане никаква трага. Внуците твои ништо нема да знаат за тебе. Чат пат. И мене ми е тоа малку, како да ви кажам, и тажно, и празно, и... И ја затоа сакам да ги направам тие интервјуа со некои луѓе, да ми раскажат како живееле, што запамтиле од Скопје, каде била нивната клупа на првиот бакнеш, првиот љубе, првото брцање на рака под блуза. Првото да, првото не, првото место за водење љубов. На кој дочек се сеќава, дали тоа било во Континентал или било во Гранд Хотел? Дали било на плоштад? Што во паркот? Каде во паркот? Ние имавме во парк една феноменална градба, која веќе две децени, ма која три, со последен пат ја бев во таа, пиев пиво со моето друштво, изедо 10 кебапи, тоа е Кермес. И нормално таму свиреа Тезга, Лепи Сол. Нормално, Владко секогаш го интересирале, нели, и да заработи нешто, така да, нели, па паузи да порачаме пиво. Гужва, место не можеш да најдеш. Пиво ладно, научна фантастика. Ама концепте, тој до ден денес ке живееше и ке твореше и ке создаваше. Арно, ама тој што го откупи, сакаше да прави хотели, 5 спрата, 3 спрата, наместо да ја задржи суштината. Езерце или некогаш два јелена, е него карши сител и тоа остана никаква една руина и никаков предприемачки дух да се издигне на тоа. Нема ни концепт. Ја сакам и тие приказни. Ја имам јадено тамо, ја имам седено тамо. Дури со моите деца, значи негдека пред 2000-та година, паметам, феноменална кујна, одлична атмосфера, тука шатки, гуски во тоа малото езерце. А паметам од другата страна дека имаше и првиот Луна парк. Лјуљашките, тоа е минимален беше и така натаму. И ова се само ситници. Секоја населба имало своје некое место пред Семкарницата, пред содаджијата или како да клакер сода некој го вика, оние лимунади со сода, знаеш, оние шишиња превртени. Тоа беа местата каде што се седеше или пред трафиката каде што се купуваа цигари на парче, се читаше весник или ротороманите, Лун и Краљица поночи. Значи, тоа се елементи. И тоа има луѓе кои ги собирале, кои ги знаат. Има луѓе кои... првата сина ноќ. Дали знаете дека Феријалниот сојуз во 70-тите организираше сина ноќ? Што беше тоа? Сега ќе ви изведам од памет. Појма нема. Треба некого да донесам. Наоѓам човек кој треба да го... Немај. Океј. Не доаѓе. Таа приказна нема да биде раскажена. Никој нема да памти. Јас се обидов, леле колку молев. Се сеќавам, една од најдобрите работи, ја како гурман, ми беше ванила. Ванила беше споена со житолукс и беше фабриката во Карпош 4. Рецептите, најоригинални рецепти имаше и во цела Македонија во производство за неколку производи, кој ќе беше добро како традиција да останат. Една Виена си има таа виенска торта. Naked balls. Чоколадно тесто, малку мармеладче, чоколадо од озгоре и толку. И овде имаше марципани, овде имаше кремчиња во чаша. Оригинални. Имаше свој собствен пијалок, ванила кола. Тие рецепти негде се изгубени. Негде... Најдов еден технолог ми се јави во емисија. Молим те да се видиме, да ти направам интервју, дур си жив и здрав, остави телефон. И така. Исчезна свет, тоа испари. И ќе останат нераскажени, незапамтени
првата диско приватно кој се прави, првата модна ревија во Скопје, човекот едноставно нема. Првата фабрика приватна за облека, на пример Васе Лонза ми беше комшија, го утепав од молење. Тој не живее тука. Абе, викам, само приказната твоја нема. Не, неќе да чуе. Едноставно, затрупува све, трага да не остане зад него. Мене ми е жал. Ја не сакам така. А има писатели, има музичари. Има такви музичари кои веќе си замина, кои не оставија трага затоа што во тоа време, нели, ние бевме газени од Белград и не можеше ништо да просперира. Македонската радиотелевизија беше командувана од пар, да речам добро, талентирани шлагераши кои одредуваа кој може да пее, кој не може да пее. Се фаворизираше само еден бенд, тоа беше Лепи Сол, друго не можеше да просперира. Дури со 103-ка нешто малце подкренав. Не раскажани приказни. Интервјуата во 103-ка никаде ги нема. Интервју... Ја барем мојве останаа на YouTube. Еден ден ке ме нема, мојата оставштина со монолозите ќе имаат и внуци и правнуци, нешто ќе оставам. Некаков мал, минимален епитав. Може би на гроб ќе ставам едно мало екранче во кое во луп ќе се вртат сите мои епизоди и сите мои глупости, добри, лоши, ужасни, прекрасни. Затоа што ја верувам во Бога и верувам во вечен живот, но верувам дека треба да се остави некаква приказна. Каков и да сум, ја сум остаел една мала ситна трага за градот. И таа е добра да се знае. Не заради мене, не заради моите деца, заради градот. Дека овој град е составен од луѓе. Шалабајзери како мене, но и поети, уметници, вредни луѓе, научници, што сакате, спортисти, you name it, you got it. Или не мора све да биде за 13 ноемвриска награда. Можеме да збориме за угостители, можеме да збориме за семкари, можеме да збориме за кебапчилници, култни места, луѓе култни. Сетете се, ке ви текне на некоја личност. Никој више нема да ја памти. Сликите ваши. Е, златно време поурно беше. Не беше поарно. Туку стари сте, и тоа е жал за тоа време. Бидејќи, колку и да било лошо времето, кога си млад, се ти е убаво. Кога си заљубен, абе, не знам, у било каква средина да си. Затоа овој концепт на оваа моја, ми се чини дека никогаш нема да ја завршам, а ја работам, вредно ја работам, собирам многу материјали и видео, и фотоматериали. Што ќе бидат текстовите, не знам. Знаете, на крај ќе оставам, може би некој ќе ја доврши. Ја не знам дали ќе успеам, бидејќи мене се уште не ми е јасен концептот. Само едно одлучив, дека мене не ми треба некој одману, научник, не дека би ги одбегнал далеко од тоа, туку луѓе на раб на небитното да раскажуваат за Скопје. Еден обичен гледач да ми раскажува што памти. И не само што памти, како било. Не е ни важно дали е точно. Важно е да ги пренеси емоциите. Еј, лошо беше тоа, ова добро беше. Знаете ли кој е најпосетениот, најмасовен настан во Скопје? Сега ќе се прашате, и стварно, што беше тоа? И па ќе ви кажам. Тоа беше концертот на Лепа Брена на Сајмиште, дочекот на штафетата, бдење. Па некој си 200.000 луѓе. Што внатре во салите, што надвор, што од околината. Невозможно. Кога ја не успеав ни да влезам во тоа, не беше само Лепа Брена, тоа беше воопшто настан. Која година, и тоа треба да се подсетам. Луѓе мои, среќа, неколку луѓе направиле серии историски, дури и со помош на Совет за радиодифузија. Така што ја најдобро е тука негде да завршам. Едната серија е досие Скопје,
Дарко, режисерот и на трето полувреме, контроверзниот филм, не контроверзен за нас, за Абдалива од околу, направи феноменална серија, едно од најдобрите. Но има една серија која многу малку се врти, која сега после овој мој вовет ќе ида две епизоди и овој мој вовет ќе биде за сите вас, се вика 091. Исто така некој во тој модерен видео динамичен pulp fiction стил со модерна монтажа, не она сувопарно како што го праеше македонската радиотелевизија. Ја само ве молам, не ги фрлајте вашите стари слики, вашите стари филмчиња, вашите стари видеа, нешто на VHS ли ово, она, ваму, таму. Префрлете тоа дигитално. Испратете ми го. Ја имам страна на Facebook, на YouTube, на Rumble, што се вика Шармот на Скопје или Дискретниот шарм на Скопје, и пратете ми ги. Наместо да ги фрлите у канта, ќе ги објавам. Ако ми дадете податок, окей. Ако не, ќе биде само една ознака од времето. Колку фотографии сум нашол од мајка ми, од татко ми, најдов една фотографија, драга другарка, ама тоа е дух на време, 50 години. Нека оваа фотографија биде за секогаш во нашите срца како сеќавање на нашето другарство. Која е? Што е? Ке се запамти во вечноста. Ја немам една архива заради да оставам секој оној што доаѓа во овој град, што наследува, дека градов не е ѓубре, дека градов не е хаос, дека градов почива на живи луѓе, со срце и душа. И тие највише што ги мрзете оставале. А секој што имал емоција, што се насмел, што се расплакал овде, натопил, оставил трага, таа трага не може да се избрише. Затоа Скопје и кога е најзагаден, ние не бегаме од него. Викаме, неаме каде. Имаме. Сите имаме. Сите можеме. Ама лепи. Затоа што го осеќаме ова тло, ја осеќаме таа вибрација. Ако кашламе од градов, еден ден ќе се надмине. За 100-200 години градов ќе се еволуира во нешто, може би по-чисто. Може би ќе се распадне. Не знам. Но моја должност е како новинар, и тоа го сакам до крај на животот. Затоа интервјуата која ги правам, ги почнувам. Што праеше ти како млад? Ако не е барем посветена на градот, но барем да се подсетам што ти си правил во градов. Роден си во Охрид, окей. Што праеше во Скопје кога дојде? Или што памтиш од Скопје? Ако не, кажи ми за Охрид. Еве за Охрид ќе правиме емисија. Тоа се хронологи. Поутре некој која ќе прави како што ја се обидувам да направам за град Скопје, некој ќе го користи тој материјал па за историјата на другите места. Луѓе, ќе бидеме заборавени, ќе исчезнеме, ни лик, ни име, ништо нема да ни се памти. Затоа е оваа шанса во ова дигитално време да оставиме трага. Затоа ви велам и ве охрабрувам. Одиме со две епизоди од 091 и тоа е тоа. Погледнете ги и ќе ви стане јасно. Може би ќе ве потикне што треба. А мене лесно можете да ме исконтактирате, мейлови, месенџери и така натаму, па да придонесете со некаков материјал. Не трчајте, не треба одма. Оваа работа се работи многу бавно, без многу трчање. Ова е нешто што е како собирање камчиња на плажа, кога бараш, ама некој е убаво, нешто што онака, еј, ова е тоа. Скопје е како плажа, со многу камчиња. Ма не сите се убави.
Не сите се да ги ставиш и да ги изложиш. Скопје. Градот во кој граѓаните највеќе пари трошат на телефонска сметка, градот под кале и водно, каде што малата се надпреваруваат во баскет, градот без трамваи и тролейбуси, со фраери уште од времето на Отоманската империја. Слабо осветлен, а многу нечист. Замислувајќи го Скопје од Тафталиџе до хиподромот, Ѓорчето, Кисела вода, од Драчево до Топаана, единствено што ми преостанува е да ја пуштам приказната да се тече онака како што тоа го раскажуваат оние кои што живеат овде. Денеска темата е храната во Скопје. Храната е пола емоција во животот. Храната е добра кога сам си ја заработил. Храната е лек и лекот е храна. Храна е да се прехраниш или да се претупаниш. Некои постојат за да јадат, некои пак јадат само за да преживеат. Од анонимни извори дознавам дека во Скопје не се јаде многу, бидејќи згодните Скопјани знаат дека кога јадете, храната во устата се задржува околу 30 секунди, во стомакот неколку часа. Но овдека, за секогаш. Во врска со храната и вашето здравје, треба да го знаете и ова. Синтетичките витамини кои можете да ги купите, помалку ќе го опореметат вашиот буџет, но не и вашиот желудник. Оние кои се добиени по природен пат, всушност екстрахирани од намирниците кои ги содржат, се вистински избор. Но витамините не се ниту таблети за јакнење, ниту замена за храна. Мултивитамините ги земаат здрави луѓе. Тие најчесто ги содржат дневно препорачаните дози, како дел од Кодексот за исхрана, усвоен од Светската здравствена организација. Запомнете, витамините се за луѓе кои не одстапуваат од дефиницијата здравје. Антички столбови покрај тениски игралишта, средновековна тврдина до музејот на современа уметност, стаклен хотел во старата чаршија. Во Скопје се возат олд таймери и купеа, ама и се чуваат гулаби во разноразни шупи, тавани и мали дрвени баракички. Скопје е град на Вардар, Серава, веднаш до Треска и близко до Лепенец. Градските навики е да се закачаш со битолчани и оригјани, да ја сакаш Каролина Гочева и да не ги слушаш песните на Джоко Джорджев. Кога нешто Скопје сака, го поддржува до бесност. Кога мрази, тоа сите го мразат. И па што всушност сакаат, а што мразат Скопјани? Скопје сака гости. Мене ми се чини најмногу од се. Секогаш се гостите добредојдени во Скопје. Мислам дека мрази Скопје гужви. Скопје од друга страна не сака дошт. Дождот го прави многу посив од колку што го суштина е. Многу повалкан, многу помизерен, многу по... посив и едноставно потмурен и подепресивен, што и во суштина не е така. Скопјани се снима? Топ. Чув дека, може, дека анархистите се собираат во недела и чув дека многу луѓе ги мрзат тие анархисти, а на коцката се собираат анархисти. Се уште не сум бил да ги посетам, али прва прилика бидејќи близко работам на нив, ќе отидам да видам зашто другите ги мразат, мада е устар, би се симпатични. А политични анархи, светска ствар.
Скопјани сакаат се што е ин. Скопјани сакаат се што е тренд. Скопјани, зборувам за младата генерација, сакаат да се фураат у фил. Ако зборуваме за овој транзиционен скопјанец, работата е многу едноставна. Сите сакаат со мали финти да заработат големи нешта. Скопје сака на смеани лица. И мислам дека дефинитивно на Скопје му фалат повеќе на смеани лица. Скопје сака кога ќе растат липите, кога ќе се разживе градот, да има повеќе луѓе на улица. Скопје, мислам дека тежне, ама не му се пружа толку од скопјаните. Се да им успева да бидат на сите мести, на сите места во градов, кои што се условно речено им. А мрази да работи многу, сака да одмора и да не се надоградува. Скопје се труди, еве Скопје му го направи на скопјани кејот. И сакам скопјани да излезат од она нивна душа лешниче, малце да се опуштат и да уживаат. И на Скопје му фали живот во недела. Да излезат надвор, да живеат со Скопје. Тоа Скопје го сака. Не можам да побегнам од себе си, нели, да не кажам дека скопјани дефинитивно многу сакаат да изгледаат модерно. Инако нешто што особено сакаат Скопје и скопјани е шемата и луѓе од шемата. Фраери, фраерки, дотирани фаци и глумење лудило пред се. Од друга страна па не ги сакаат своите мани кога ќе ги видат на друг нормално. Не сум забележал онака генерално нешто некого заеднички нешто да замразиме и дека тоа така од апропо го отфрламе онака за сите времиња. Па мислам дека Скопје сака да живее на вечер и мрази кога луѓето се спротивставуваат на тоа и сака да се буди на пладне, исто така мрази кога се спротивставуваат на тоа. Скопјани не умеат и не сакаат да мразат. Мислам таков впечаток имам јас. Народот многу сака да оди на било какви манифестации, културни, нели, и спортски, да ужива додека траат, меѓутоа, и да се да истрпи културно, фино да ги изгледа до крај, меѓутоа во исто време, што е парадоксално, обожава градот, значи станува збор за повеќето луѓе од градот, после тоа да ги критикува. Сите оние манифестации на кои што отишол со радост да ги види, па дури и да платил некоја енормна сума на пари за да стигне до тоа некоја си место во публиката. Сепак мислам дека повеќе народ ужива да ги коментира, односно критикува, најчесто негативно, манифестациите, луѓето, актерите, пеачите и така натаму, отколку што ќе ужива, што ќе ги пофали додека ги гледа. Од турските специјалитети во Скопје во почетокот на 20-тиот век се конзумирале кебапчиња, рибја капама, турлитава, шкембе чорба, ашуре, кајмачина, салеп, боза, еклери, баклави, черкеска кокошка, бурек, геврек. Но бидејќи немаме конкретни податоци за тоа како и што точно се консумирало од другите кујни во Скопје, секако освен традиционалните јадења, сепак ќе позборуваме за храната. Кога не би јаделе, не би можеле ни да живееме. Утврдено е кои хранливи материи му се потребни на нашето тело и колку такви материи ни требаат да го сочуваме здравјето. Со други зборови, не е доволно само да се јаде, туку мора да се зема доволно количество од секој од тие видови, како јагле хидрати, масти, витамини, минерали, белковини. Да не изумите дека и водата се смета за храна. Таа му служи на организмот на повеќе начини. Значи, да се јаде не е само задоволување на желбата за добра храна. Гладот нема ништо заедничко со празниот желудник, иако повеќето луѓе веруваат дека има. Новороденчето се раѓа со празен желудник, но сепак не чувствува глад првите неколку дена. Болните луѓе или оние кои имаат температура, често не чувствуваат глад, иако желудникот им е празен. Гладот се јавува кога во крвта нема известни хранливи состојки. Кога сме гладни, не чувствуваме потреба за некој посебен вид храна, туку само за храна што ќе не засити. Сталожените и мирни луѓе можат да издржат подолго без храна, отколку оние кои лесно се возбудуваат. Возрастните исто така издржуваат подолго од децата.
Но денес речиси секој се грижи за својот изглед и телесна тежина и може да се каже дека никој не го сака вишок од килограми, па сепак масното ткиво или салото му е многу потребно на организмот. Тоа се натрупува на следниот начин. На некои места клетките од врзочното ткиво се исполнуваат со масни материи. Најпрво се појавуваат малечки капки во внатрешноста на клетката. Тие се зголемуваат во обем, се спојуваат во голема капка и најпосле ја исполнуваат целата клетка. Таквите клетки се создаваат само на некои делови од телото. Ушите, носот, челото и зглобовите нормално немаат масно ткиво. По правило, женското тело натрупува повеќе масно ткиво од машкото. Нормалното тело на маж содржи околу 10% масно ткиво, додека женското дури 25%. Што значи дека еден млад човек може да има околу 7 кг масно ткиво, а девојка околу 17 кг. Но колку и да звучи поразително, мастите се сепак најдоброто гориво што го познаваме. Нормално, секојдневно гориво што го трочи организмот е шекерот, но тој нема голема топлотна вредност. Постојат многу заблуди во врска со намирниците, правилната исхрана и здравјето, но за тоа сепак ќе се консултирате со литературата. Од екипата на 091 во врска со храната, толку. Кога работите нешто, тешко дека можете да го избегнете товарот од околината или од времето со кој што сте обкружен. Животот и навиките на Скопјани е една од темите со кои што успешно се занимава една наша новинарка. За настаните, новитетите и за разликите помеѓу луѓето кои што не го уриваат, туку го создаваат овој град, кои што граѓаните на Скопје не ги делат на наши и на ваши, туку на Скопјани и на Скопјанки, поточно за животниот стил на Скопје со Офелија Ивановска. Скопјани сакаат да се релаксираат. Што значи дека веќе постои една постои мислење за тоа дека не сакаат да кажеме во весница читаат политика или не сакаат се знае што сакаат што не. И мислам дека е скопската публика за се апсолутно благодарна публика, дека ако им пружиш ќе ти вратат. Што значи дека ова би можело да се каже за се. И апсолутно мислам дека во Скопје има публика за се. Само мораш да му покажеш на тој што ти е публика дека го почитуваш. Веројатно Скопје е град со најмногу кафани, кафулиња, ресторани, не знам уште што има се по глава на жител. Овде се прифаќа тоа што, да кажем, има само пиење во кафичите, во тоа кафулињата. Или да кажеме што во рестораните на исто место има скара, фастфуд и талјатели. Така што она место кое што треба да се направи во Скопје, до кое што е блиску, се блиску неколку места во градот, не затоа што мене многу ми се допаѓаат тие места, туку затоа што успеа да си направат еден круг на луѓе, кој што таму оди, си се собираат луѓе, знаеш, тоа е многу убава работа. Сите постојано одат исти луѓе таму, си знаат зошто си одат, си знаат дека одат и си се видат, и плюс има одредени денови кои одат и се качуваат на маса, да кажеме, се олабавуваат. Така што местото што треба да се направи, што јас би можела да го одвојам како место скопско, не можам да го кажам зашто не е направено. Ќе мора некој малку да се потруди, малку да се вложи себе, малку. За да не мислиме дека зашто имаме ние една илузија дека многу сме во ред. И имаме таа илузија, не знам дали затоа што многу помалку патуваме од порано, па се занесуваме малку. Значи во Скопје највеќе се јаде, сите знаеме што се јаде најмногу. Најмногу се јаде на сабајле бурек, се јаде за ручек. Не, се јаде меѓу ручек и бурекот чорба. Се јаде за ручек скара и се јаде за вечера фастфуд, сендвичи и макробиотската исхрана е сега помалку гледам така влегува во тренд. Е сега не сум сигурна дали е тоа трендовска работа дека така сме виделе, сме прочитале или дека помалку сваќаме дека премногу јадеме месо. Скопјани мразат провинцијалци, не сакаат провинцијалци. Што сакаат Скопјани? Сакаат да лепат плакати по цел град. Сакаат да седат во кафичи.
Јас не го поднесов, никако не го примив тоа кафулиње и стално апелирам во мојата рубрика во Весник да смислат некој друг збор за кафич. Да не е кафич, да не е кафуле, нека е кафе, нека ај се, па тоа кафе многу француски звучало. Ама да смислат некој друго име за тоа кафуле. Дали знаете дека Тимот за обезбедување на угостителски услуги за потребите на филмските или ТВ екипите во текот на снимањата се вика кетеринг? Во филмските студија или големите ТВ станици постојат угостителски објекти кои и служат на екипата, но за снимање на локации кои многу често се оддалечени од населените места, се организира служба на угостителски услуги, која на екипата ја обезбедува храна и пијалок. За таа цел се користат подвижни бифеа, а во поголемите проекти постојат кетеринг служби кои во сите услови на теренски снимања може да послужат повеќе од 100 луѓе со топол оброк во паузите на снимањето. Чоколадото е еден од најстарите и најатрактивните напитоци. Всушност, одамна се консумирал како напиток. Се пиело ладно чоколадо, пропржено со многу мируди, па дури и со бибер. Во процесот на производството на чоколадото се одделува еден дел кој се нарекува какао путер. Тој се користи во козметиката и медицината. Се останато се јаде. Но не заборавајте, чоколадото е прост шекер. Никогаш не задоволува до крај. Ако не ги сакате луѓето кои ве лажат, тогаш замразете го чоколадото еднаш за секогаш, бидејќи тоа највеќе ве лаже. 10 со кромит, една капричиоза, шопска со мастика, хамбургер со кетчап, тост, макробиотска храна, домашна пита, бурек или шкембе чорба на сабајле, може би сирењак, млечна кифла или симитка, сарми и баклави за ручек, ајвар за во зима, обланди за нова година, чупава ката за роден ден, бадеми и кикирики за имен ден, постна сарма и риба за велик ден, и мастика со големи балони за на час по географија. Добро, што всушност се јаде во Скопје? Мислам дека две работи се јадат највеќе во Скопје, односно три најверојатно. На сабајлето е геврек, дефинитивно го имам забележано тоа, а навечер е или тост, или парче пица. Ау, леп, дефинитивно. Леп. На сабајле ги гледашите шетаат со геврекчето и со јогурчето во раце, идат на работа најверојатно, а навечер сите кога се враќаат, едно време беше бурек од хит, знаеш. Мислам дека сега пицата парче и тостот дефинитивно се хит во моментов и најмногу се јадат. Најмногу се јадат, не се хит, најмногу се јадат. Во Скопје се јаде се. По градов највише се јадат кебапчиња. Но сепак мислам најмногу дека се тоа хамбургерите и сендвичите или брза храна. Али се јадат у задње време, многу интересно за пилешка, макробиотички сендвичи. Еднаш така се купаме еден таков и луѓе овака што не знаат, просто не веруваа што уме на човеков, ништо не е вред. Ми вика тај на по едно пиво и на по една десетка. Па ја викам, оке, бек ту да руце. А Скопје и Скопјани и вопшто македонците сме познати по тоа дека сакаме добро да каснем. Иако трендот сега е нешто да се слабее, па нешто јадат сите мусли, па нешто сите јадат многу овоше и многу зеленчук, тоа е мода. Во Скопје се јаде, многу се јаде. Брза храна, во последно време брза храна, сите сме некако во трка за време и тие фаст фудотеки, фудари. Меѓутоа, повеќето луѓе што ги знам, кога и да им го поставам тоа прашање, сакаат тестенини. Јас сум за тестенини. Баш се јаде по ресторани, она пред малку што кажав, нели постојано кога нешто немаме пари, а сите сме по ресторани, значи се јаде најмногу фаст фуд храна. А се јадат и тестенини, значи во првото во Скопје се јаде. По цабајле бурек и тоа обично четврт бурек со сирење или со месо, по можност да биде со јогурт. Доста се јаде фастфуд, значи брза храна. Бурек, апсолутно. Меѓутоа мислам дека луѓето оставаат малце време и простор да седнат во некој ресторан. И макар тоа било на салата и слично на тоа. Во било кое време да се влезе во бурекџилница, дали е тоа 2 часот, 3 часот после полнок, дали е 2 часот или 3 часот после пладне, тие редовно имаат врел бурек. Во Скопје се јаде многу италијанска храна, значи пица на парче, паста, највеќе по дома. Мислам дека онаа фама за кебапчињата веќе излегува од мода. Е интересно, чиста спротивност, пак се јаде макробиотичка храна и се пијат джусеви,
моркови и од се и се што. Мислам дека веќе луѓето не се толку потресени по Скара. Што знам, тоа е мој впечаток, може би се движам во такви кругови. Во Скопје, како и во цела Македонија, најмногу се јаде леп. Се по-трендовски е да се јадат тестенини. Значи, италијански специалитети, на било кој начин, во било кое време и во било кое место и така натаму. Лебот е нашиот основен прихранбен продукт. Ако на тоа се додаде, например, бурекот, симитки, банички, гевреци и останатите тестенини, многу, односно највисоко на листата, сепак ќе биде лебот. Лебот, да си признаеме, е наша. Ние го јадеме и со шпагети, и со кифла, леб, и така. Мислам дека во Скопје, меѓу младите, да кажам, мислам на генерација до 17-18 години, најмногу јадат севичи. Веројатно сите тоа исто го зборуваат бурек и кебапчиња. Македонскиот фастфуд и ја исто тука го јадам секој утро. Над 18 години, како и секаде во светот, најмногу се јаде италијанска храна, тоа е хит. Што ќе јадеме секој ден се прашуваме, ај пак бурек. Или пак во подобар случај баничка. Кога сме кај храната, може би не сте знаеле дека животните, за разлика од луѓето, живеат во светот во кој преовладува сликата и звукот. Останатите сетила скоро и да се безначајни. Тие можат оддалеку да видат многу повеќе од човекот, но неизвестно е дали го чувствуваат вкусот на она што го јадат. Постојат птици кои се познати се што јади. Така, например, еден ној во зоолошката градина во Скопје е познат по тоа што јаде клучеви. Ова е последната емисија во серијалот 091 и во текот на снимањата пред нашата камера и зад неа поминаа многу луѓе и сите тие дадоа исклучителен придонес со својот талент, шарм и знаење. Поради тоа што процесот на монтажа траеше и секогаш трае долго, во меѓувреме се случија одредени измени на животната мапа на некои од нашите соговорници и соработници. Па да видиме што има ново. Последното јавно појавување на Хелена се случува во оваа емисија, бидејќи таа во меѓувреме целосно се откаже од телевизиската кариера. Причините не ни се познати. Кети Илиевска замина за Виена. Среќа се врати за кусо време. По тој престој таа со своите колеги замина за Романија, каде на тамошниот фестивал освоија Гран При. Христо Самарджиев сними нова песна или веројатно неколку, за кои ние се уште не знаеме, но со сигурност знаеме дека две готови песни ја чекаат својата презентација пред јавноста. Јасмина и Ненат летото традиционално го минуваат во Шпанија. Тие успешно ја завршија учебната година во своето училиште за странски јазици и сега веќе веројатно се подготвуваат за наредната. Во исчекување сме на преводот на монодрамата која ја преведува Ненат од шпански на македонски. Дени или Диешџи е во подготовки на нова емисија и на нов видеоспот. Тања со успех ја разви својата ТВ кариера во една од нашите скопски телевизии. Емисијата која ја подготвува најдува на срдечен прием кај гледачите. Лин се вработи во една од најголемите компании во Скопје каде работи во одсекот за финансии. Сандра го положи и последниот испит на коледжот кој го студира преку Distant Learning програмата. Размислува да замине за Италија, заедно со своето момче. Марија, која највеќе се смееше во текот на снимањата, се уште е среќна. Весна Додевска, само неколку дена по интервјуто кое ни го даде, се откажа од својата кариера. Се посвети на факултетот и на подучувањето и едуцирањето на своите идни колеги. Менче и натаму живее на две локации, Скопје Будимпешта, контролирајки и супервизирајки ја работата во својот ланец на салони за мебел. Ане за брзо време стана вешт и квалитетен водач на проекти во една од скопските маркетинг агенции. Се појави во еден рекламен спот на еден дневен весник. Горан во меѓувреме работеше на многу рекламни спотови и кампањи. Не се врати во Лондон. Нашиот снимател Мац, оној во позадината, по завршувањето на серијалот и купи компјутер на сестра му.
Тоше, кој го работеше светлото и се останато, работи на рекламни кампањи, спотови, документарци и еден од најбараните мајстори на светло. Борче Бут го реставрираше својот стар спачек. Јагода се спрема за својата следна дестинација по светските планини. Сенко во меѓувреме имаше премиера на својата нова престава и како што вети почна да му го враќа духот на театарот во кој работи. Придонесот е видлив. Дејан остана да живее во Скопје и работи на проекти во фирмата во која е ангажиран. Мухамед исто така не размислува да го напушти овој град. Тој се ожени со Скопјанка и овие денови го очекува своето потомче. Тоа може би еден ден на своите баба и дедо во Јордан, ки им раскажува за својот град, Скопје, градот што се вика дома. Во меѓувреме, своје потомче очекува и човекот кој на одјавната шпица стои како глас во ов. Разгледувајќи го Скопје поединечно, само дел од настаните и традициите се подложни на ТВ обработка. И затоа пред мене се поставуваат неколку прашања. Да си одам дома, да не си одам дома или да ја продолжам оваа емисија. Бесконечна емисија не постои, а вистината е дека имам уште точно само 8 секунди да ја завршам. А вие што стоите тука? Исклучете го телевизорот, но ова пеколно време само ја ќе се потам. Чао!